Почитувани битолчани, никогаш не било појасно за кого гласате. Изминатите 3 недели можевте уште еднаш да се уверите што нудиме ние, како размислуваме и кон што целиме. Имавте можност да ја видите и понудата на ДПМНЕ. На политичките профитери од секоја несреќа во државата, кочничарите на сите прогресивни процеси на земјата, на лицемерите што не ја спомнуваат Северна Македонија, а секој месец плата од неа земаат, нема да им дозволиме пак да управуваат со нашите животи. Како кула од карти им се сруши приказната за новите лица и новата иднина. Нивните обиди за наша дискредитација не ги обединеа околу нивниот кандидат Тони Коњановски. Новото лице на Битола не е Тони Коњановски. Функционерската сенка на Груевски и недокажан скриен партнер на брат му Зоран во нивните бизниси. Новото лице на Битола не е Пеце Милевски, верниот слуга на Талески. Новото лице не е Марица Тодоровска, екс-директорката на Сју Рајдер, назначена од Талески. Новото лице не е Лидија Павловска, екс-директорката на Коле Калински и кадар на Талески и Груевски. Ова е старото лице на ДПМНЕ, кое во Битола не проаѓа. На старото мрачно режимско лице на ДПМНЕ не му треба шминка, му треба операција и нова матрица. Затоа внедела, почитувани битолчани, сите заедно уште еднаш да го нокаутираме боксерот од Будимпешта. Тој сонува за враќање во земјава. Да не го дозволиме тоа. Силно да го поразиме Мицкоски, за да бидат конечно поразени и последните остатоци од режимот. Да не дозволиме нивната деструкција и блокади да ги спроведуваат и во општинските совети. Конечно, да го завршиме нивното време и да не им дадеме пак да ја ограбуваат Битола. Излезете и гласајте за бројот 12. Ова е моментот за одлука. Новото лице на Битола, во вистинска смисла на зборот, е идниот градоначалник Христо Кондовски и нашите кандидати за советници.